Ќе почнам од општина Кисела Вода. Во фаза на изработка е третиот, на реализација е третиот дел од булеварот Борис Трајковски. Очекуваме дека истиот ќе биде готов некаде во април или мај месец 2017 година. Булеварот Србија, исто така, од цементарницата па се до Кристо Татарчев, со кружен тек на Кристо Татарчев, е во фаза на изработка и очекуваме дека ќе биде април-мај месец 2017 завршен. За општина Газибаба завршен е надпатникот на булеварот Александар Македонски, пешачкиот надпатник, кој што ги поврзува хиподром со населеното место Инџиково. Завршен е кружниот тек на 16-та македонска бригада пред влезот на фабриката Железара. Во општина Чаир ја завршивме фекалната канализација по Џон Кенеди и по Кемал Ататурк. Останува уште на Џон Кенеди да се нанесе завршниот асфалтен слој. Се чекаат подобрите временски услови за да тоа биде реализирано. Во фаза на реализација е проширувањето на булеварот Кристијан Тодоровски Карпош, значи од Џон Кенеди, од раскрсницата со Џон Кенеди или кај Веро, па се до седиштето на општината Чаир. Во општина Бутел завршено е со атмосферската канализација на Боца Иванова, со што се, значи, се реши делимично еден голем проблем со поплавувањето во тој дел. Исто така, во фаза на реализација е капиталниот проект за општина Бутел, а тоа е првиот дел од Кристијан Тодоровски Карпош. Во општина Шуто Оризари завршен е главниот и најважниот проект, тоа е водоснабдувањето на, значи, проектот за водоснабдувањето на општина Шуто Оризари. Во општина Ѓорче Петров завршена е делот од Партизанска, почнувајќи од Порта Влае, па се до кружниот тек на Свети Петар и Павле, со што булеварот Партизански одреди е веќе направена и реализирана во целата нејзина должина. Во општината Саре завршена е улицата 5. Исто така завршено е асфалтирањето на улици во населеното место Шишево. Во општина Карпош во фаза на изработка е фекалниот колектор по булеварот Партизански одреди, гледано према Ѓорче Петров од левата страна, почнувајќи од булеварот 8 септември, па се до улицата Московска. Исто така, завршен е третиот дел од паркот Македонија, кој што го правиме заедно со општина Карпош. Тоа е карши студентскиот дом Гоце Делчев. Во општина Центар во фаза на изградба е улицата, проширувањето на улицата Тодор Александров и се надеваме дека ќе биде завршена во почетокот, во првата половина на 2017 година. Исто така во 2017 година очекуваме, доколку успееме да најдеме заеднички јазик со општина Центар, да направиме исто така и проширувањето на улицата Теодосиј Гологанов, почнувајќи од булеварот Климент Охридски, па према турбо кружниот тек,